Брзото слабење во летниот период за подобар изглед на плажа ги наполни ординациите со пациенти. Новиот тренд на протеински диети, популярната хронодиета, дава ефикасна и сакана тежина, но на долг рок и здравствени диагнози, објаснува доктор Александар Митов. Ќе биде констипација или запек, особено во таа фаза на рестрикција, како што ја нарекуваат, или во фазата кога не внесуваат овоши. Може да се зголеми ризикот за срцеви болести, а потоа се стимулира лачење на калциумот од телото заради многуте протеини во исхраната од животинско потекло и со тоа се придонесува и за остеопороза и за создавање на бубрежни камчиња, пребрза работа на бубрезите и со тоа доаѓа до нарушување на работата на бубрезите, особено кај луѓе кои што веќе имало некаков вид на дисфункционалност кај бубрезите. И петто, последно, заради премногуте протеини во исхраната од животинско потекло, доаѓа до стимулирање на лачењето на така наречениот IGF-1, кој што е фактор за развој на малигни болести. За него е сусема погрешно да не се јаде овошје еден месец. Со правилно распоредување и постепено намалување на обилните оброци, здраво е неделно да се слабе од половина до 1 килограм. Факт е дека организмот кога ќе настапи процес на брзо слабење, влегува, да речеме, во една панична состојба. Почнува многу да штеди, се изменува метаболизмот и потоа кога ќе се вратиме на така наречената нормална исхрана, односно тоа што сме го јаделе пред диетата, од таа храна нашиот организам почнува да создава големи резерви и заради тоа почнува тежината да оди надолу, па многу нагоре. Кај исхраната малку значи многу. Мали промени на долг рок имаат фантастичен ефект. Со совет доктор Митов за подобро и поздраво тело.